Иако Радовиш според статистичките показатели представува безбедно подрачје, Министерството за внатрешни планира оваа година да спроведе проект за безбедни градови. Станува збор за зајакнување на соработката со локалните самоуправи преку општинските совети за локална превенција, преку кои ќе се зајакнува врската меѓу граѓаните и припадниците на МВР. Ова го истакна министерот за внатрешни при последната посета во Радовиш, според кого клучна улога треба да биде токму превенцијата. Сметаме дека соработката или таа врска помеѓу локалната заедница и Министерството за внатрешни работи мора да биде обновена и навистина е добро што тие резултати веќе се чувствуваат во 2018 година, тоа ќе се зајакнува во 2019 година. Многу е важно врската помеѓу македонските граѓани и полицијата да биде силна, да биде цврста, за да имаме безбедна држава, безбедни општини. И токму тоа беше денеска и тема на разговор. Разговаравме малку околу советот за превенцијата, идните чекори што треба да направиме, заради тоа што превенцијата е многу важна ако сакаме да ја зголемиме безбедноста. Разговаравме за исто така еден проект на безбеден град, кој што заедно со Министерството за внатрешни работи и Локалната самоуправа би го направиле, да започнеме со проектирање, секако во функција на зголемувањето на безбедноста. На зајакнување на соработката со полицијата ќе работи локалната власт, истакна градоначалникот на Радовиш Герасим Конзулов, тој оцени дека има простор за зајакнување и продлабочување на соработката. Значи, имаме некои планови со единствена цел да го Радовиш направиме уште побезбедно место за живеење. Јас сметам дека во Радовиш е доста мирно, дека нашата соработка со полициската станица во Радовиш е на одлично ниво, како со самиот командир на полициска станица, така и со началникот на финансова полиција. Ние работиме и имаме искрена соработка. Нормално, јас сакам да му се заблагодарам на министерот што имаше време да поразговараме за нашите планови и нормално дека преку владата на Република Македонија очекуваме уште подобра соработка во текот на оваа година, како што и во мојот отчет за едногодишно работење кажав дека очекуваме во текот на 2019 година Радовиш да биде место на градење или едно големо градилиште. Проектот за безбедни градови ќе значи поактивно учество на граѓаните преку Сдруженијата Локалните јавни институции со Министерството за внатрешни, преку детектирање на одредени девијантни појави и превземање мерки за нивно отстранување.